Почитувани, со владин авион и парите од граѓаните, премиерот бил на Јадранско море, на одмор. Ова е срамна слика за една опиена власт од луксуз, приватен бизнис и тендери. Додека граѓаните едвај врзуваат крај со крај, додека владата одбива 600 евра минимална плата, им крати 40 милиони евра на земјоделците, премиерот гледаме дека се луксузира врз грбот на народот. Истото го правеше Груевски. Значи, исто како Груевски. Тој купуваше очила од 60.000 евра и луксузен Мерцедес, а Мицкоски има часовници од 60.000 евра и сака да се луксузира со авион. Пола влада, почитувани, се шетала со владиниот авион. Главна дестинација Будимпешта, кај нивниот шеф Груевски. За еден час овде пред владата ќе започне протест на работниците за поголеми плати, за достоинствен живот. Нека се симне Мицкоски, нека ги погледне работниците кои едвај може да си ги прехранат семејствата и едвај можат секако да врзат крај со крај. Мицкоски да се симне и да им одговори. Колку ги чини граѓаните овој луксуз на премиерот со владиниот авион? Затоа ли се најавува купување на нов владин авион за уште повеќе приватни патувања, и тоа со пари од народот? Ви благодарам.